Големиот корупциски скандал во ИПАРД агенцијата добива пошироки размери. Освен што е загрозена помошта од 128 милиони евра од Европската Унија, денеска откриваме и информации кои се доставени до нас за директни врски со највисоките структури во Министерството за земјоделство. Меѓу петмина осомничени во случајот се наоѓа и Јасмина Костадинова. Таа е поранешна посебна советничка на Цветан Трипуновски, назначена токму во моментот кога тој ја превзема функцијата дополнителен заменик министер за земјоделство. Денес, соработничката на Трифуновски е вработена во Министерство за земјоделство за финансиски прашања во Управата за водостопанство. Од тоа произлегува јасно прашање. Како може министерот Трипуновски да тврди дека нема никаква врска во случајот, кога во скандалот е инволвирана негова блиска доверлива соработничка? Бројни фотографии со Трипуновски, но и со други високи функционери на ДПМНЕ, меѓу кои Орце Георгиевски, Даниела Иротова и Игор Микев, ја потврдуваат поврзаноста со него и со ДПМНЕ. Се е јасно тука. Прашањето е што знаел министерот Трипуновски за коруптивните сделки. Дали тоа значи дека Трипуновски бил информиран за се или таа делувала по негови насоки? Од министер опкружен со изнудувачи и посредници за мито при доделување на европски средства не може да се очекува ниту развој, ниту чесна и одговорна работа во интерес на земјоделците. За ова мора да има морална и политичка одговорност. Време е министерот Цветан Трипуновски да покаже минимален интегритет и да поднесе оставка.